Патриархот на единствените оргули во Македонија вечерва ќе ги повика сите католици на патниковата церемонија во Скопската католичка црква. Оргулите кои комбинираат звуци од повеќе инструменти на символичен начин го прикажуваат значењето на божичните празници, ги спојува различностите и изближува различни култури и религии во едно. Оргулите во катедралата Пресвето Срце Исусово се едни од најстарите во регионот. Тие се тешки 6 тона, изградени се во Марибор и чинат околу 230.000 евра, а во Скопје пристигнаа пред 7 години благодарение на тогашната граѓанска иницијатива Културна акција Оргули за Скопје, во која беа вклучени културни работници, уметници, професори, дипломати и други јавни личности. Изработени се во германски стил со потврди погруб звук, но далеку постабилни од италијанскиот стил, чиј звук е помек. Според нивниот мелодиски распон и големина, оргулите спаѓаат во средната класа. Ово инструменто возможува негување на сакралната и класичната музика и нивно автентично прозвучување за време на празничните церемонии. Токму за оргулите се напишани најголем број ремек дела на виртуозните музичари како што се Менделсон, Лист или Брамс. Вечерва со звуците на овие оргули ќе се обележи почетокот на бадниковата церемонија, но тие играат и значајна улога во неделните католички литургии со звукот кој со импресивно блаженство ја исполнува душата на посетителите.